Прв ред е важно да одржуваме добар имунитет. Важно е и да одредени хигиенски навики правилно ги извршуваме, па дури и во оваа смисла да внимаваме во на малите деца во периодот на нивното учење на основните хигиенски навики. Тоа значи одржување на добра хигиена на раце, одржување на добра хигиена на урогенитален тракт. При тоа тука не исклучувам и не мислам на употреба на парфумирани средства, тоа е само штета за нас. Пиење на добри, сериозни количини на вода, 2 до 3 литри секојдневно е корисно не само за кожата, туку како што гледаме и за целокупното здравје на уринарниот тракт. Мокрење после секој, па и пред секој сексуален однос, така го заштитуваме и партнерот наш на некој начин. Ако имаме симптоми, тоа треба да биде заштитен со презерватив. И да не заборавиме на оној дел на хигиенско бришење. Хигиенско бришење подразбира, значи, бришење од напред према назад и така да ги учиме нашите деца. Во бидејќи таа анатомија, поготово кајшенска популација, е многу податна за овие инфекции. Кога веќе дискутираме за летен период, значи да не се стои во мокри костими за капење подолг период.